Што се случило, Мила? А, повторно чудовиште? Стопати ви реков дека не е чудовиште, туку духовиште. Изгледа како дух, а се крие во орманот како секоја чудовиште. Духовиште! И така секоја ноќ. Мила бега кај мама и тато. А Лола? Лола не се плаши. Та е веќе голема. Не постојат духови. Ух. Вака веќе не оди. Добра ноќ. Навистина си досадна. Сега ќе ти покажам дека не постојат никакви. Зошто плаче? Не знам, прашај го. Ти прашај го, тоа е твое духовиште. Ова, господин духовиште, извинете, зошто плачете? Бидејќи повторно ви исплашив, синьорина. Колку смешно зборува. Тоа е бидејќи сум од Италија. Сакам да се вратам во својата татковина да правам пица по цел ден. Јас секоја ноќ мисли, ова ми е последно плашење, па аривидере, замина во пензија. Постојано мислам, пораснаа веќе не се плашат од мене. Па, извинете, господине духовиште. Тоа би требало да го сватите како комплимент. Така е, навистина сте страшни. Ама јас не сакам да бидам страшен, сакам да одам во пензија. Јас не можам веќе секоја вечер да ве слушам како врискате и постојано да исчезнувам. Штом се појави вашите родител, јас исчезнувам. Точно. А потоа повторно појавам, па јас веќе сама не знам дали постои или не постои. Па добро, еве постоите. Извинете што реков дека не постоите. Не плачете. Како да ви помогнеме? Јас морам докажам на мојот шеф дека веќе не сум страшен и дека сум зрела за пензија. Стоп, сечи, не е добро. Одиме од почеток. Мила, запомни, не смееш плашиш од мене. Па што да правам кога си страшен? Зошто не си смешен, па да не се плашам тогаш? Бидејќи мора да изгледа вистинско, шефот нема да верува ако не се трудам да плашам. Одиме повторно. Стоп, не чини. Мама Мија, што да правам со вас? Па, кога си страшен, како би ти било тебе некој така да те плаши? Да, како би ти било тебе? Бу! Доста ме молам, немојте веќе да ме плашите, ле. Е, сега повеќе не се плашам од тебе. Ниту јас. Сега кога знаеме дека ти се плашиш од нас, не ни можеш веќе ништо. Бу!
Тоа е тоа, успеавме. Сега јас снимка ќе му пратам на мојот шеф и потоа одам во пензија. Што сфатија дека можат да го исплашат стравот, Лола и Мила не се плашеа повеќе. Како го изведе тоа? Не грижи се ништо, драга моја. Синьорина Бела. Што мириса така? Пица. Па, добро, може би понекогаш доаѓаат кај мама и тато во кревет, ама не од страв, туку затоа што тоа е сладко, посладко и од колачиња.